Добар ден на сите. Малку ми е тешко, како да кажам, секоја година, секој месец, речи си секој ден да читам вакви извештаи и да цело време всушност да се бавиме со констатација на тоа што со години наназад веќе го констатираме и го знаеме, дека состојбата со човековите права во Македонија е навистина лоша и секоја година се влошува се повеќе. Граѓаните на Македонија се соочуваат со кршење, брутално кршење на нивните човекови права во речиси секој аспект, тоа го констатира овој извештај, а и еден куп други извештаи од релевантни домашни и меѓународни институции. Почнувајќи од полициската бруталност, бевме сведоци пред неколку дена повторно на такво нешто, каде што пред директорката на Хелсиншкиот комитет беше оттурната брутално од еден полицаец на минато неделниот марш против сиромаштијата, кога директорката на Хелсиншки комитет бива оттурната од полицаец без никаква одговорност, гледаме, не знаеме всушност како ќе реагира на тоа МВР и како ќе реагираат институциите, но поминува денови, гледаме дека нема ниту изјава, ниту ништо кое што упатува дека таму некој размислува на одговорност, ни кажува всушност како системот си наумил да си ја тера својата работа и да си ги врши овие валкани деанија кои што ни го загорчуваат животот на сите. Ги гледаме секојдневно прекршувањата на човековите права во делот на работните односи. И кај вработените, и кај невработените. Ги гледаме бруталните прекршувања на човековите права на граѓаните со тоа што им се оневозможува да бидат информирани реално за тоа што се случува во Македонија. Гледаме колку медиуми дошле овде, не знам колку од нив ќе пренесат всушност и суштината на тоа што се говори овде денес, колку од нив ќе имаат дозволата на уредникот и можноста тоа што се случува тука денес и тоа што сакаме да им го соопштиме на граѓаните да го пренесат на вистина до граѓаните. Гледаме што се случува во медиумите со бркање на новинари, на уредници, со преместување на новинари од нивната природна позиција каде што пишуваат за публиката. Една наша колешка беше деградирана да работи во дистрибуција и да оди по трафик и да забележува колку копии од весникот биле продадени. Безброј има примери, не само во медиумите, не само во работните организации, не само на улица, за тоа што ни се случува секој ден. Луѓе, ние сме на вистина изморени. Не само од повторно констатирање на состојбите, но на вистина сме изморени, истите овие луѓе, да ја биеме оваа битка цело време за вас. Простете што звучам вака депримирано или разочарано, но овие луѓе, 100, 200, 300, 500 активисти, кои што горат овие 6-7 години на улица за вас, а и предходно со другите власти, не можат да ја бијат оваа битка успешно доколку не им се приклучите, доколку не ги поддржите, доколку вие, новинарите, не известувате за ова, доколку вие, работниците, не се побуните за вашите права во работните организации, доколку вие, невработените, гладните и сиромашните, не излезете на улица која ќе ве повикаат да протестирате и да се борите за вашите права. Нема чаре ако не излеземе сите и не застанеме позади чарето. Гледам дека луѓето често ги слушаат и ги гледаат овие манифестации, слушаат што зборуваме, но едноставно не одминуваат. Дали поради страф, дали поради незаинтересираност, дали поради тоа што не сакаат да бидат видени тука. Постојат многу фактори, но едноставно треба да знаеме сите како општество дека нема да може да ја промениме состојбава ако не се вклучиме во играта. Би го парафразирал поранешниот амбасадор на Соединетите Држави во Македонија, кој велеше дека демократијата е како една фудбалска утакмица. Ако играте на теренот, имате шанси да влијаете на резултатот. Како публика, колку и да викате, се дерете, го пцујете противникот и така натаму, вие не можете да дадете гол. Тие што влијаат на резултатот, на тоа што ќе се случи во општеството, се тие што играат. Граѓани, вклучете се во оваа игра, за да не играат. Тоа е мојата порака до вас.